Почитувани, главниот виновник за проблемите со кои што се соочуваат тутунарите во моментов е Зоран Заев. Заев е човекот кој што дозволи увоз на тутун, со што ја спушти цената на тутунот на домашниот пазар. Го загрози домашното производство, но и остави простор за големи количини да останат неоткупени. Заеви се влезени во бизнисот со тутун и го гледаат само својот бизнис интерес, а не интересот на тутунарите. Тутунарите, нивната мака и труд се целосно погазени и потценети. Во моментов имаме за класа до две пониска проценка, со што цената на тутунот е за повеќе од 60 денари пониска од истиот период минатата година. Годинава имаме буквално најниската цена на тутунот по 2005 година. Дополнително, илјадници семејства немаат каде да го продадат својот тутун, затоа што има над 3 милиони тони тутун за кои што немаат потпишано договори. Власта не нуди конкретни решенија, туку ги влечка тутунарите по состаноци на кои што им ветува работи кои што не држат ниту до наредниот состанок. Почитувани, пред да биде доцна, пред тутунот да скапе, а тутунарите да останат без леб, предлагаме веднаш на владина седница да бидат усвоени следниве мерки. Под еден, зголемување на субвенцијата за тутун за 100%, односно од сегашните 60, 70 и 80 денари, субвенцијата да биде 120 денари за трета и четврта класа, 140 за втора и 160 денари за прва класа, со што ќе се надомести разликата во цената која што се случува во моментов на терен. Пари за оваа мерка има доволно во буџетот ако се скрати од непродуктивните трошења и луксузи кои што власта си ги изгласа само пред неколку дена. По два, државата да интервенира со обезбедување на пари и преку тутунскиот комбинат Прилеп да го откупи вишокот на тутун до последното ливче. По три, под итна постапка да се измени законот за тутун и да се врати старото законско решение со кое што беше забранет увоз на тутун во Република Македонија. И под четири, инспекторите од Државниот земјоделски инспекторат секојдневно да бидат распоредени на откупните места и да го контролираат процесот и текот на откупот на тутунот. Ви благодарам.